Нашата позната водителка и инфлуенсерка, Елена Спенџарска, повторно ги насмеа своите следбеници со ново видео објавено на TikTok платформата, каде што е особено активна и каде често знае да се пошегува на своја сметка. Овој пат Елена сподели кратко, но урнебесно видео од автомобил, во кој сценариото ја прикажува нејзината збунета реакција, додека во позадина се слушаат звуци од автомобил кој не може да запали. Во видеото, облечена во стилски капут и очила за сонце, таа на хумористичен начин напиша: „Кога ќе се омажиш заради данокот.“ Видеото доаѓа по веста која предизвика бројни реакции во јавноста. Предлог законот за воведување на посебен данок за лица кои не склучиле брак, инициран како дел од потенцијалната стратегија за справување со наталитетот и демографските предизвици во Македонија. Иако сѐ уште се работи само за идеја која не е официјално донесена, предлогот предизвика бројни дебати и шеги на социјалните мрежи. Елена, која е во долга стабилна врска со својот партнер, но досега не најавила брак, се пронајде помеѓу погодените од овој предлог, па одлучи на свој препознатлив саркастичен начин да реагира со видео кое веднаш доби бројни лајкови и коментари. Како и секогаш, Спенџарска покажа дека знае да го претвори секојдневието во инспирација за смеење, но и за суптилна општествена критика.